Четирите најдобри ракометни екипи во пионерска конкуренција во недела во Виница ќе разигруваат за титулата шампион на Македонија. Ракометниот клуб Торо Спорт од Виница со остварени 11 победи се пласираше во четирите најдобри екипи во машка конкуренција до 16 години. Токму затоа завршниот турнир Ракометната федерација на Македонија го организира во Виница. Покрај нас учествува и екипата на Велес 2009 од Велес, екипата на Јуниор од Струга и екипата на Струга од Струга. Натпреварите започнуваат во 11:30 часот. Полуфиналниот натпревар, односно натпреварот за трето место, ќе се игра во 17 часот, а големото финале е од 18:30 часот. Многу сме задоволни од постигнатото. Секој ден сме на теренот и очекуваме победа во недела и затоа ве покануваме во салата Капетан Кирчо Димитриов да не поддржите во недела во 11:30 часот. Натпреварите ќе се одиграат во спортската сала Капетан Кирчо Димитриов. Настанот е под целосно покровителство на Општина Виница и Средното општинско училиште Ванчо Прке.